Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Честит 7 мај! Им го честитам 7 мај, денот на полицијата, на сите полицајки и полицајци и им благодарам за нивната посветеност, за нивната храброст, професионалност во сите овие тешки денови за сите нас, за нивната борба против коронавирусот, заедно со сите профили во земјата кои се на првите линии, но се разбира и за тоа што секојдневно се борат против криминалот, се грижат за безбедноста на државата. Јас денеска би сакал да се осврнам на една честитка друга, а тоа е честитката која, или благодарницата, видео благодарницата која ја сними техничкиот министер Чудев. Овде видовме два спота, од кои едниот е тој денешниот, кој го подготви продукцијата на техничкиот министер, и другиот е спотот кој е посветен на турската итна служба. Се работи за плагијат. Плагијат е спотот на техничкиот министер. Се работи за иста видео постановка, за исто сценарио, односно многу слично, премногу слично, со различна музичка позадина, како што можете да слушнете, но сепак се работи за плагијат. И тоа е, би рекол, најмалиот проблем. Не е ни голем проблем тоа што министерството само себе си кажува фала. Ајде и тоа ќе го занемариме за момент. Остануваат неколку посериозни прашања. Иако и овие претходните не се баш несериозни. Остануваат неколку прашања кои се однесуваат на тоа кој, како, кога, во кој износ повел постапка, процедура за снимање на овој спот. Дали овој спот е злоупотреба на јавните ресурси и на јавните пари, особено во време кога полицијата е потребна секаде на друго место, освен на снимање на некаков си спектакл, кој очигледно изгледа како приватна иницијатива. И исто така, проблем е тоа што овој спот, освен тоа што го наведовме до сега, содржи во себе и низа пораки кои потсетуваат на едно режимско минато кога луѓето беа поделени меѓу себе, заедниците беа поделени меѓу себе, кога владееше страв и кога владееше неизвесност. Овој спот е најмалку благодарност за полицајците кои се грижат за безбедноста и сигурноста на сите граѓанки и граѓани на нашата земја. Затоа, од моја страна, благодарам. Верувам дека многумина во оваа земја денеска се благодарни за тоа што го прават полицајците. А овој спот, мислам дека треба да биде предмет на посериозно испитување, односно истрага.